Почетниот предлог или овој сега што е сега моментално што е во влада, фактички не треба воопшто да доаѓа во собрание. Владата можеше или да го одбие или да го прифати предлогот. Со ова прави замка кон собранието и кон граѓаните, затоа што овој предлог ќе оди со просто мнозинство. За овој предлог не треба двотретинско мнозинство. За уставните измени се потребно двотретинско мнозинство, а не за предлогот што е моментално доставен до собрание. Што значи тоа? Што значи тоа ако помине? Мислам дека тоа само ќе биде штета, ништо повеќе. Што ќе преземете вие? Значи има шанси да помине. Ние со нашите пратаници ќе бидеме против овој предлог. Дали имате план Б како најголема партија во Македонија? Очигледно дека ќе излезете, ако не. Ние комплетно стоиме за тоа дека не треба да помине овој предлог. И цврсто стоиме на тоа. Меѓутоа, нашите пратеници се знаете колку пратеници има ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата и сите сме единствени дека тој предлог не треба да помине. Имаше некакви предлози за организирање на референдум. Дали ВМРО, ДПМНЕ стои за таа идеја? Во моментов нема такви предлози за референдум. На страна на Павле Тајанов? Да, од нас нема. Дали би ја поддржали таа идеја? Би размислиле, ќе разговараме во телата на партијата и потоа ќе донесем одлука. Ќе бидам краток и јасен. Денешните блокади организирани низ цела Македонија се олицетворение на гневот насобран на македонскиот народ. Му даваме тука едно предупредување и му кажуваме дека е само почеток. На Бугар Османи, на Таче и на така наречениот председател на македонскиот народ, дека нема да застаниме и ќе се бориме докрај. Нашите предци не гинеле за Македонија и нема толку крв истечено на оваа македонска земја за ние без борба да ја предадеме. Затоа ги премолувам сите да се разбудат, охрабрат и да застанат рамо до рамо. Сите македонски брајке и сестри, до вече разбудените свои брајча македонци. Фала. Овде ги сме тие колку што сме единствени, сметам дека сме ние единствени свесни кои знае во моментот што се случува, дека она што мојот покоен татко сметам дека го направил, како Македонија нешто македонско, во овој момент ја не може да си дозвола јас да го изгубам. Некој може да му е смешно, некој може да му е чудно, некој може да е пре европски за вака да размислува, меѓутоа не можам да си дозволам со мирно да го изгубам она што мојата, значи, генерација, зборувам за мојата фамилија, го добиле. Значи, нешто добиле. Тоа е ова Македонија, тоа е на сето што е македонско. Доколку, мислам јас, олку можам, олку прав на овој протест. Доколку секој го направи тоа што колку што може, мислам дека нема да има никаков проблем ни за Македонија, ни за нас. Меѓутоа, ако некој смета дека Европа е целта кој мора да поидеме безпрекорно, кој мора да поидеме како што тие сака, секој нека се одлучи на касовеста. Сакам да кажам, лично за мене се чувствувам омаловажен, скршен и во раце, и во нозе, и во ум. Ова ни на крај памет не мидеше во една самостојна држава, како што беше Република Македонија, вакво нешто да се случи, да ни ја решава судбината, да кажува некој дека не сме македонци, дека сме северно македонци, дека историските личности како Пере Тошев, Дамјан Груев се бугари. То не може да помине кај мене. Сакам да кажам дека од 90-те години мојата генерација е направи ова самостојна држава Република Македонија. Тоа што се донесе знамето со 16 краци, значи јас имам заклетва земана во касармата со знамето со 16 краци, се донесе Устав, се донесе
се донесоја пари, се формира македонска полиција, се формира македонска војска и сега тоа сето да падни во вода. Значи со овај договор јас јасно и гласно кажувам дека ние ќе влеземе во Европската Унија единствено ако кажеме дека сме бугари. Тогаш утре ќе влеземе, инаку нема да влеземе и овај македонски народ уште пожестоко да реагира и да не се предава македонскиот народ сие македонски. Илјадници луѓе лежа по планините што се бореле и што го дале животот за Македонија. Уште еднаш кажувам, македонскиот народ нека се обедини и овие протести не се организирани од една партија, овие протести се организирани од македонскиот народ. Македонскиот народ си е сака државата и ништо друго освен Македонија. Еве се сложивме на Северна Македонија, сега и то не бриша. Да бевне македонци сега поедини функционери од Европската заедница не рекуваа Северно Македонци. Па после туту не важи, се извинува, што не е вред. А пак уште еднаш кажувам дека сето ова мириса дека треба да видиме една држава со Бугарија. Јас, како што знаете, многу пати сум одел во Бугарија, те мазнати е таму луѓето, те гала, те онада, ама на крајот века се саштио народ и треба да видиме една држава. Една држава со Бугарија никогаш нема да видиме, ние сме посебен народ со посебни етноси, со посебни приказки, со се непосебни. Голема е разликата од нас до нив. Само, нажалост, тие ни одзема и од народните песни, и од фолклорот, и од музиката, и од се, бидејќи тие нивно нема ништо, се горде со нашето. Инаку, сакам уште ова да кажам, како може овде да признаеме бугарско маценство, кога овде во Прилеп ја знам тројца луѓе што се декларира како бугари, а ќе влеза во уставо, и то не во преамбулата, туку ќе влеза внатре во уставо како државотворен народ. А македонците во Пиринска Македонија од никого не се поштувани, ни од бугарската влада, па ни од нашата, ни од првата влада, ни од втората, ни од третата, ни од ова. Значи, се остајни луѓето таму на ватрометина, таму има големи македонци. Но тоа се вршува. Значи, нема дефинитивност во процесот. Заради тоа што, како што се вршуват од ден на ден, се повеќе народ не се придружува нас на барикадите. Тоа беше случај и во Скопје на самите протести и на демонстрациите, а и на барикадите кои што ги поставуваме като блокада на регионалните патишта овој викенд.